Накратко, претседателке, почитувана заменик министер, јас искрено, ова сѐ што го зборував, ја го адресирам кон мнозинството, не го адресирам кон вас лично, затоа што вие во коалицијата сте со СДСМ и јас фрлив еден сомнеж при определувањето на приоритетни проекти кои што ќе се градат со буџет или со ребаланс ќе се скратат, па ќе се градат со наредниот буџет, сеедно, како и да е. Вие сте во коалиција и јас тоа го потенцирам на мнозинството и во собранието, ама и на централна, на тоталната власт на СДСМ. Тука останува сомнежот и дефинитивно се потврдува. Ја не зборам за вас лично, но се потврдува дека се одбиваат, се даваат средства на општини за амандмани кои што се про ДУИ или про СДСМ. До сега амандманите јас што ги предложив се за граѓаните на Република Македонија. А вие ги одбивавте. Тоа е. Благодарам.